Господине Велковски, за време на оваа влада на ЗЗ и ВЗ имаме експлозија на криминалот во оваа држава како никогаш досега. Во Македонија нема уапсени дилери, туку напротив, дилерите се со селфи слики со поранешниот и сегашниот премиер. Господине Велковски, ние немаме никаква инвестиција во оваа држава. Господине Велковски, имаме ситуација каде што сега имаме секаде, секаде, вие сега секоја кладилница ја правите казино, всушност, и коцкарница. Вие сте соучесници, почитувани, во сето тоа. Вие направивте да може секаде да се пуши, направивте да нема закон, малолетници секаде да влегуваат. Вие, господине Велковски, направивте дилерите да се главни партиски активисти. Да, апсолутно вашата политичка опција. А за што зборуваме ние? Само да ја завршам мислата. Ние зборуваме, господине Велковски, на темата која што имаме тука, закон за игри на среќа и забавни игри, со скандалозна набавка на 1500 машини на Благодарам. Во реплика. Самка Ибраимовски, реплика. Дрога во Комисијата за здравство.